Железничката станица во Кочани нема да биде опфатена со државниот проект за реновирање и модернизација, бидејќи не е влезена во 10-те на кои ќе се работи во наредната година. Всушност, такво нешто и не се очекуваше, поради фактот дека по одлуката на централната власт кон средината на 90-тите години, коридорот исток-запад наместо да поминува низ Кочани, железницата кон Бугарија да се поврзе преку Куманово и Крива Паланка. Со таа одлука на тогашните коалициски партнери Црвенковски и Иванов, поттикнати од интересите на Петковски, практично пругата кон Кочани остана слепо црево. А во таква ситуација никој нема оправдана причина да инвестира во малку фреквентната станица и железница. Тоа значи дека и во наредниот период од Кочани до Велес ќе се патува со половина век стари и бавни возови, по шини и инфраструктура како во некои историски филмови. А шесте нови воза ќе бидат привилегија за граѓаните од други делови на државата. Според проектот на Министерството за транспорт и врски, почнувајќи од 2015 година ќе се реконструираат железничките станици по коридорот 10, вклучувајќи го и кракот кон Битола. Се предвидува целосно менување на водоводната и електричната инсталација, поставување системи за противпожарна заштита, обновување на крововите, подовите и фасадите, а ќе се инсталираат и нови уреди за греење и ладење, како и нови